Катастрофален почеток на жетвата на пченица на истокот. Жолтото злато оваа година до рап на очеј ги доведе производителите, кои со години ја сеат и живеат од оваа култура. Ништо нема оваа година, ништо тоа за речи. Оваа нива 3,5 декари, а гледаш и 10 вреки, по 50 кила, 500 кила. И рачуни 3,5 декари, колко испане, од декар ки испане, нема ни 200 кила да испане и кај не е крајо. Комбајните денес им ја згаснаа надежта на земјоделците кои очекуваа приноси слични на ланските. Ланската година убавеш, а сега не. Абе тука кај нас толку е просеко, до 250 кила, 300 највеќе тука кај нас. Али толку дадели, сега нема по 100 кила дека. Зошто годинава приносот и квалитетот на пченицата се толку мали? Причи да слушаш, од 3 месеци не е како дошпотал. Нема. Само за нас слабата останува, друго ништо нема. Разочарувањето е уште поголемо, зашто трошоците околу пченицата се веќе направени. Орање, сејање, дрлање, жетва, се тоа иде поред. А на крај за нас ѓубре, а на крај ништо нема да биде за нас. Освен од родот и квалитетот, производителите се разочарани и од цената на пченицата. Од 8 до 10 динара мушти цената не е утврдена. Малку е како тоа испод 15 динара нема рачун да се сее. 25 кг брашно е 700 динара, пченица 100 кило и 1000 динар. А при 50-50 да беше, ама се и тоа реже. Инаку, жетвата на пченица започна денес во Штипско, а од утре се очекува комбајните во нивите да влезат и во Кочанскиот и Виничкиот крај.